Од корените до цветот е мотото на годинешниот фестивал Илинденски денови во Битола, годинава поделен на два дела, официјална и ов програма. Гостен во денешниот актуелна тера телевизија е директорката на Центарот за култура Маја Андоновска-Илиевска. Добре дојдовте на програмата на тера. Благодарам на поканата и благодарам на Тера телевизија што секогаш неуморно ги следи настаните кои што се важни за нашиот град, а Илинденски денови секако дека е еден од најстарите фестивали не само во Битола, туку и во регионот. Фестивал кој 52 години веќе се запишува во историјата и во печатот на идентитетскиот дел на фестивалите во градот Битола. И јас навистина се радувам што еве до 30 јули градот навистина ќе биде една фолклорна разгледница во која што над 40 на ансамбли од нашата земја и од светот ќе продефилираат низ нашите улици и ќе ја претворат Битола во една голема сцена. Оваа година имаме 7 земји кои доаѓаат на фестивалот. Значи имаме Полска, од Америка имаме две групи, тоа од Мексико и од Јута. Имаме Шпанија, Италија, имаме Колумбија, Мексико, една српска цинцарска група, а од домашните групи ги имаме најдобрите ансамблија, секогаш викам и групи кои што секоја година го збогатуваат нашиот фестивал, како што се Кути Илинден, со кои што и го отвораме официјално, тој официјален дел на фестивалот со Комитското, ги имаме Dream Call Вевчани, чи имаме групи буквално цела Македонија, ве вака на кратко можам да кажам, значи ни гостуваат од Битола Сирма Војвода, имаме од Штип две групи, имаме Илинден како што споменав Битола, Тетовчани, Кавадарчани, Прилепчани, Охриѓани ни доаѓаат, потоа Македонски Брод, Струга, Кавадарци, ги имаме Пробишти, Пкочани, Берово, Радовиш, Куманово, така што буквално фолклорни групи од цела Македонија кои што останаа да работат за време на пандемијата и да не заборавам дека ги имаме апсолутно странците, но ги имаме и најдобрите македонски ансамбли како што е ансамбл Македонија Танец и Бепали Куќа од Скопје. Фестивалот се одржува на повеќе локации од градот, како што рековте вие во најавата, буквално битолчани можат да уживаат во фолклорната разгледница низ цела Битола. Во среда го најавувате концертот на Танец и Владко Стефановски, кој што ќе се одржи на Хираклеја. Точно така, утре започнуваме традиционално на ракометното игралиште, затоа што таа сцена е некако интимно на битолчани и ми е врзана со фестивалот или Илинденски денови. Значи после дефилето главното и свечено отворање ни е на ракометното, меѓутоа веднаш после тоа во офицерскиот дом имаме концерти на плоштад Магнолија, секоја вечер исто така има концерти. Во среда е големиот концерт на Танец и Владко Стефановски кој што ќе се случи во Хираклеја. Меѓутоа паралелно со тој концерт повторно продолжуваат концертите кои што се во офицерскиот дом, во на плоштад Магнолија, треба да кажам дека денски околу пладне имаме напладне во чаршија. Потоа имаме широк со како со песна и игра. Да не заборавам да споменам дека таа традиционална модна ревија која што ја правиме секоја година на плоштад Магнолија имаме и оваа година. Вечерва како во очи на отварање на фестивалот имаме еден многу убав интересен мултимедијален проект кој што е со ансамбл Македонија и ќе се случува во офицерскиот дом и тоа проект кој што во долниот дел ќе бидат изложба на староградски битолски облеки, а во горниот дел ќе има еден мини перформанс. Навистина еден прекрасен настан кој што исто така вреди да се проследи. Така што оваа година фестивалот изобилува со концертни настани, а додека паралелно се случуваат изложби, семинар на традиционална музика и песна, презентација или можеме да кажеме сајм на книга од областта на фолклорот, значи. Потоа имавме детска ликовна работилница. Буквално од најмладите до најстарите се обидуваме да ги опфатиме во фестивалот, затоа што ова е фестивал. Не случајно обстојувал 52 години, затоа што си гради своја публика. Треба да споменеме и како нешто што за прв пат се случи оваа година во склоп на фестивалот Илинденски денови во тој ов дел на програмата. Програмата е започнување со интернационален филмски фестивал на етнографски филмови. Од каде идејата баш токму еве годинава да започнеме тоа? Сите кои редовно го следат Илинденски денови знаат дека во склоп на фестивалот на отворено ние секоја година имавме прикажување на етнолошки филмови во соработка со кинотеката и со архивите на македонската радиотелевизија. Меѓутоа како фестивалот го доби тоа ЦИОВ сертификат, тој ЦИОВ сертификат и стана дел од УНЕСКО фестивал и стана нормално интернационален, некако природно се раѓаше идејата и дека треба да ја
Малку посериозно да влеземе на овие нови филмски дел од Илинденски денови, затоа што навистина фолклорот не е само песна и игра, туку е навистина еден широк опсек на нешта кои што може да се склучува, да се случуваат во склоп на фестивалот, и се роди идејата од македонски етнолошки филмови малку да се отвориме кон светот, и во соработка со Тони Гламчевски, кој оваа година е и селектор на фестивалот, и со поддршка на фестивалот, филмскиот фестивал во Нанси, Франција, имавме селекција на 6 долгометражни и 5 краткометражни филмови од целиот свет, кои опфаќаа различни народи, различни начини на живот, и навистина понудивме на многу интересна програма за битолчани. Јас само се надевам дека овој фестивал ќе расте и во иднина ќе имаме можност да ги поттикнуваме и македонските филмаџи, но пред се фолклорните работници, етнолозите, етнокореолозите, да создаваат дела кои што ќе траат и ќе говорат за времето во кое што ние живееме сега. Така, свеченото затворање, кажавте, на Илинденски денови е на 30 јули, кога практично ќе бидат доделени и награди. Точно така, морам да напоменам дека овој фестивал има и свој надпреварувачки карактер, кој што е исклучиво за македонските групи. Неколку еминентни луѓе од фолклорот од нашата држава ги оценуваат групите кои што го негуваат тој изворен фолклор, фолклор кој што изумира заради тоа што се повеќе имаме стилизација на фолклорот, и тие групи ги добиваат своите награди баш на затворањето, кога е интернационалната вечер на фестивалот, и оваа година ќе настапуваат на таа вечер сите странски групи кои што се гости, како и Кутилинден од Битола и Бепали Куќа од Скопје. Една навистина интересна вечер, една вечер која што не смее да се пропушти. Еве, јас ќе ги поканам гледачите на Тера телевизија да го проследат целиот фестивал, но доколку не можат да стигнат овие дена, да повелат на затворањето на 30-ти, да го сублимираме цел фестивал во една вечер каде што и македонското и светското ќе го донесеме на една сцена. Да се навратиме на концертот на Владко Стефановски со Танец. Картите се пуштени во продажба? Да, билетите се пуштени во продажба по символична цена од 200 денари. Ги продаваме секој ден од 10 до 20 часот на билетарата на Центар за култура. Со тоа што деновиве билетарата ќе биде до 16 часот во Центар за култура, од 16 часот ја селиме на ракометно игралиште, а денот кога е концертот на Танец се сели нормално горе во Хераклеја, за да можат сите кои што ќе дојдат и пред самиот концерт да си набават билет. Јас се надевам дека битолчани ќе уживаат, станува збор за навистина многу интересен концерт кој што ќе биде со оркестарот и со пеачкиот дел на Танец, и се разбира со нашиот светски амбасадор Владко Стефановски, кој што многу пати докажал зошто е толку голем. И верувам дека сите случајни и ненамерни патници низ Битола ќе дојдат и ќе бидат дел од нашиот концерт. Во рамките на ов програмата, дечињата, вие спомнавте изложбата, имаја време да творат, работилници се одржува. Колку сте задоволни од посетата? Навистина сум исклучително задоволна пред се од професорите кои што ги држа работилниците, затоа што секоја година на тие работилници се раѓаат уникатни парчиња уметност, затоа што нема поголеми уметници на светот од децата. Јас сум благодарна до Мери Стојановска, директорката на музеот, до Весна Дунимагловска, Сандра Котевска и Јанкица Стојановска, кои што го работеа и беа едукатори на оваа работилница. Денес, баш пред неколку часа, ги доделивме дипломите на сите учесници. Децата беа пресрекни затоа што работеа на нови техники кои досега не сме ги работеле на овој фестивал, а се родија две прекрасни големи платна на кои што секое детско раче остави по свој печат, нормално инспирирано од таа традиција и нашиот македонски фолклор. На фотографиите ќе можат да видат гледачите колку беше исполнет Центарот за култура, и јас верувам дека интересот секоја година навистина станува се поголем и поголем, и дека и ова манифестација, која што е постара веќе и од 10 години, си има свој значаен дел во овој фестивал, бидејќи, како што споменав, нашиот фестивал има цел да едуцира, да инспирира, потоа го фаќаме музичкиот дел, ликовниот дел од уметностите. Ова година имавме и театарски перформанс, повеќе тоа би било, можам да го наречам, танц-театар на Филип Петковски, кој што покажа еден навистина современа форма на танци, која што тврдо се подпира на традицијата и на традиционалните ора од различни поднебја во нашата земја. Тоа беше
на вистина неверојатно искуство да се види и да се доживе во салата, театарската сала на центар на Битолскиот народен театар. Така што мислам дека оваа година имавме филм, театар, ликовни работилници, изложби, ги имаме концертите и верувам дека за секој еден кој што ја сака уметноста, особено го сака фолклорот, имаше што овој фестивал да понуди. Јас ви благодарам за гостувањето на програмата на Тира телевизија и ви посакувам успешен старт сега на официјалното отворање на Илинденски ден. Ви благодарам и на поканата да гостувам и ве поканувам да ги проследите сите настани кои до крајот на фестивалот до 30-ти ќе го исполнуваат нашиот убав град.